да промовира мир во светот. Веќе стапи во контакт со Русија, со Путин и неговите луѓе, во Саудиска Арабија состаноци, така да работат да што побрзо да се спречи војната, бидејќи, за жал, стотици илјади луѓе погинаа, и украинци и руси, и ние сите треба да се молиме што побрзо да завладее мир во Украина. А за жал во светот, се разбира, и тука во Македонија постојат луѓе кои што се ситат дали тоа се Руси, дали се тоа украинци кои ќе гинат. Значи, за мене тие не ги сметам луѓе, тоа се психопати, се разбира, но ние, нормалните луѓе, се молиме што побрзо да војната во Украина престане и претседателот Трамп, Америка со неговите луѓе, заедно со Русија, се разбира, Украина и Европа, ќе го постигнат тоа што и се надевам за брзо време.